Стефан Лазаров е момче чие име нема никој во Македонија што не го знае. Сам без ничија помош успеа да го покаже својот талент, да собере искуство и чекор по чекор да изграде кариера. Кариера на која многу ми назавидуваат. Вели дека фудбалот секогаш му е на прво место, но ние не би се согласиле со истото. Пред фудбалот секако дека е неговата понежна половина, односно неговата девојка Марта. Марта и Стефан, имиња кои одат во пакет на тема љубов, на тема поддршка и како пар кој е заедно долги години. За да видиме дали тоа значи дека баш добро се познаваат, ги ставивме на тест. Марта, каже ми, што мислиш колку добро се познавате со Стефан? Мислам дека се познаваме топ. Колку време сте заедно? Па, скоро 5 години. Стефан, каже ми, што мислиш колку добро се познавате со Марта? Мислам дека многу поише ме познавано, колку ја не изе, за некои ситуации, ама се познавам. Ке видиме, се надевам. Започнавме со нашите прашања. Во колку часот се родени за старт? Е, браво, бе. Она во 11 на вечер, јас 8 и пол на вечер. Ја во 11 и пол на вечер, а Стефан 8 на вечер. Омилена боја? Ја неам, она црна. Моја црна, Стефан нема, не знам. Омилен спорт? Поводи нешто. Омилен спорт, ја фудбал, она одбојка. Мене одбојка, Стефан фудбал. Омилен филм? Омилен филм, копач. Јас омилен филм неам, а она, не знам, ево појма, неам стварно, неам, Титаник. Неам, но Стефан, High School Musical. Првиот филм кој што го гледале заедно. Леле, не знам, нема шанси, нема теорија, не знам. Не ми текна, одамна било тоа. Без кој три работи не излегуваат од дома. Јас без телефон, клучи и новчаник, Марта без ташната, во ташната има се. Ја телефон и све што има ташната, а Стефан телефон, новчаник и клучи од кола. Совка која најчесто ја користат? Марта а Стефан исто вајда. Колку следбеници имаат на Инстаграм? Марта има 8400 негде, јас имам 40200. Ја 8000 нешто, а Стефан 40200-300. Така нешто. Омилен град? Скопје. Скопје. Не знам, неам омилен град, а Стефан Белград сигурно. Омилен музичар? Омилен музичар нека биде за мене татко ми, а на Марта омилен музичар не знам. Немам, не знам. Стефан, не знам ни него кој има. Омилено парче од гардеробер? Марта дефинитивно јакна, а мене ќе си става мајчка. Мене јакна, а на Стефан патики бајда. Но патики има патики. Валентин или пак Трифон? Нека е Валентин. И мене и не се. Ни едното ни другото. Не славиме ни едното ни другото. Што најмногу мразат кај спротивниот пол? Јас најмногу мразам кај женскиве тврдоглавост, а она кај машките најверојатно препотентност. Јас што највише мразам. Не знам. Не знам што мразам ја, он мрази неодговорност. Мислам дека кај сите луѓе тоа највише. Што најчесто знае да ги изнервира? Па мене ме нервира кај Марта многу често што е мрзелива, а ја не се нервирам у принцип со се. Со многу работи, например. Да, во принцип. Стефан е одговорността, тоа, неорганизираност, а мене, не знам, ништо не ме нервира. Не се нервира. Омилена детска игра? Нези е она кенди, како се вика со неколички, на што ги возат кенди, крашли, машли, како беа, а моја омилена детска игра нека биде FIFA или PES. Жмурка мене, но Стефан веда футбол, нешто такво. Моки или пари за крај? Ја би избрал и моки пари, а Марта не е ни моки пари, поише љубов би избрала, што знам. Моки. Бајде и он моки, па шо ако имаш моки, бајде пари ти имаш. Добра. Во недела во 14 часот во Итерк излеза новата песна на Лазаров, посветена токму на неговата девојка Марта. Па идејата е очигледна. А инако песната е работена со Таско, ми помогна околу мелодија и текст, микс мастерка е добриот Ивајо, Лара Иванова испеа бек вокали за малце по-добро да звучи тоа. Најавувам доста интересна песна, така мелодична песна, летна, емотивна, симпатична, снимивме спот во Албанија и така интересни кадри со Марта ќе се видат во недела во 2.
Марта, кажи ми, дали успеа да слушнеш песната и колку ти значи што Стефанита направи песна за теб? Ја преслушав више на памет, ја знам. И ми значи да, но хепи сум. Стефан, знам дека песната ти излегува во недела и дека не сакаш ништо повеќе околу истото да зборуваш, но дали можеш барем еден дел да не запееш? Ау, нема шанси, не. Ако запеам, ќе ве забрана да ви митуваат на телевизија. Се шалам, во секој случај е захтевна песна и без аутотюн не би звучала како што звучи, да не и ваја, во секој случај нема шо звучи како што звучи, глед у два угледала. Е, по овие неколку години заедно не се за поценување. Марта и Стефан се познаваат веројатно подобро отколку некои брачни парови. Ке ставиме минус на петката, колку да држи место за учење на нешто ново кај другиот воденовите кои доаѓаат. Кога и да паднам, ја се враќам као пис. Први сме на рангот, нема да е ладно, додека сум жив. Бараби од мали, растерли без пари. Само еден тим, ја сум пист.